Штип прерасна во еден модерен центар на истокот со помош на проектите кои се реализираа изминатите 4 години. Премиерот Христијан Мицковски денеска посочи дека Штип делува импресивно, се развива, а се очекува во истиот правец да продолжи во наредните 4 години. Со тие проекти можам слободно да кажам дека Штип доби една современа, модерна физиономија, дека навистина е центар во истокот. Штип денеска делува навистина импресивно и работата на градоначалникот навистина инспирира и очекувам дека и во следните 4 години ќе продолжи со истата динамика на реализација на тие проекти за уште поубав Штип, за Штип кој што ќе има уште повеќе реализирани проекти, а ние како централна влада тука сме да ги поддржиме реализацијата на тие проекти. Од двата повика на владата, Штип аплицираше со низа проекти, а доби над 7 милиони евра средства од влада за реализација на истите. Во првиот и во вториот повик, еве, тука е Иван, мислам дека околу 6-7 милиони евра, ако не се и повеќе, повеќе од 7 милиони евра се проекти кои што директно се финансирани од централниот буџет, кои што треба да помогнат во развојот на Штип. Јас сум убеден дека градоначалникот, како и до сега, така и во иднина, со вонредниот свој, би рекол, проектен менаџмент ќе ги сработи овие проекти и ќе додаде вредност во животот на штипјаните. Започна реализација на проектите како изградба на обиколница која ќе ги поврзува населбите Баби, Железничка, Пребег и Плуждино, изградба на булеварот Партизанска со нов кружен тек, воведување на СКАДА системот и слично.